Со оро и песна вака започна виткањето на традиционалните мали постни сарми во Прилеп по повод градската слава Свети Никола. Годинава домаќините тунскиот комбинат од Прилеп, кој за граѓаните ќе приготви 70.000 постни сарми, 300 килограми на граф, 300 килограми на риба и по 1000 литри вино и ракија. Трпезата ќе биде во центарот на градот во сабота околу 12 часот. Ова е еден мал јубилеј со кој Приле прославува 10 години од својот патрон празник Свети Никола. Би сакал да искористам прилика да ги повикам сите граѓани масовно како и секоја година да присуствуваат на вистина на една еден убав празник. Годинава за честувањето предвидени се повеќе новини како и богата културно уметничка програма. Оваа година сакавме да биде топла домашна атмосфера. Тоа значи дека имаме тиква, имаме костени, имаме пченица, Славски колач добредојде колач за секој гостин да се почувствува почестен, посебен. Исто така оваа година имаме новитет што изложбата е поместивме ден порано за да се посвети посебно внимание на кој што уметниците даваат посебен придонес во чест на Свети Никола. Имаме мала поставка на музејот. И некои Прилеп. Инаку со малите постни сарми, кои се исклучиво Прилепски гурмански бренд, градот стана познат и на светско ниво. Да напоменам дека пред повеќе години влегов не во Гинис, токму со тие Свети Николски сарми и Прилеп веќе овај не е само слава, туку представува и туристички бренд на градот Славенето на Свети Никола. Во виткањето на сармите учествуваат женските организации од градот, а годинава за првпат се вклучија и голем број на млади. По некоја сарма, секако за Витка и домакинот играл началникот на Прилеп. Ова година морам да нагласам дека ни се приклучија и доста млади, на кои ние, како по возраст, не мораме да му ја пренесеме традицијата. Е вопшто тешко, баш е задоволство и чест да се участвува на еден ваков традиционален настан. Се надевам дека ќе продолжиме ние, како најмлади, овде да ја продолжиме традицијата. Колку А, ние само како што си ги бравевме 300 и нешто сарми, само ние што ги малите. Тешко е да се прават сарми? Не. Не. Ни за задоволство и стварно уживаме во тоа. Чествувањето на празникот во Сабота ќе започне со божествена литургија во црквата Свето Благовоштение.